Добар ден, почитувани гледачи. Поздрав од мене, Катерина Стеновска-Дисковска и минути за најновото издание на емисијата Нешто плюс со Кате, пред новогодишна, јас би кажала, па затоа сум малку и повеќе натоварена од колку што треба. Значи, настамиот старт, поздрав до студиото и Академијата Лени Онтич, кои што се грижат за мојот изглед и секако за Атлантик Шопинг. Тие пак даруваат подароци за нашиот гостин, а за кого станува збор, останете тука па ќе видите, затоа што се наоѓаме во центарот на градот, во Дебар Мало, токму пред ресторанот Колиба. И овдека има звонче, што ме звонче, јас да се зазвонам, да видам дали некој ќе ни излезе. Ајде да видиме, дали некој ќе излезе. Дали ние тебе те чекаме? Да, официјално ние те чекаме те. Ете, така. А застанавме тука најавата да си ја кажем и затоа велам дали ние ова се подароци за тебе, внатре ќе ги погледнеме, да. Да, баш благодарам. Благодарам. Меѓутоа внатре ќе ги погледнеме. Почестен сум, благодарам. Има играчки лампиончиња за мене. Се. Детска варијанта. Се има. Значи денес, почитувани гледачи, се дружиме со преубавиот глас и лик. Глас и стас. И стас и лик на Ѓокица Лукарски. Метар 80, иначе метар 84. Так. А јас сум метар 74, па се ја замислам. Значи пар година, молим. Пар на година, да. Нешто интересно да ни кажеш од еве она што го читаш во последно време, твојот глас се секаде, кога и работиме дома, да не гледаме телевизија, турските серии, меѓутоа ти го слушаме гласот. Добро, подобро значи изгледа дека треба ми го слушаат гласот, попривлечен е гласот, кога ми го привлечен. Не, се е привлечено. Да. Добро се случи тоа да ете сега во експанзија апсолутно синхронизација на серии, што ми е мене драго, посебно драго, затоа што бар нешто се случува со нас артистите, нешто почнуваме да работиме, кое што е апсолутно перцептивно за публиката и мене ме радува што ете ме препознаваат по гласот. Значи, оставам некаков впечаток за сите оние кои што се посветени на едно домашно живење, на еден убав амбиент, фамилиарен и така натаму. Фамилиарен амбиент, меѓутоа ти таму со твојот глас е добар љубовник. Од секогаш сум добар љубовник, иако во животот сум со жена ми, значи скоро 35 години. Добро, затоа ќе позборуваме малку. Значи тоа, значи тоа. А сега една љубовна изјава од тебе кон мене. Да. Ајде. Кате, верувај ми. Јас сум одушевен од тебе. Внимавај кому ќе го подариш своето срце. Така само срцето? Па, од срцето почнува се, нали? Така. Се шегувам. Денес ќе откриеме некои работи за тебе, затоа што гледачите, сите вас актерите ве гледаат во друго светло, нели? Онака како што треба да се одиграш улогата. Меѓутоа, малку поблиску нешто повеќе да кажеме за тебе, попривадно нешто. Може, нели? Се сложуваш? Апсолутно, да. Тоа е тоа што ги интересира, па имам некаква богата историја која што може да биде интересна за сите оние кои што ќе ја гледаат емисијата, а знам дека сите ќе ја гледаат затоа што так. Луѓето баш е заинтересирани се луѓето за оваа емисија, да. Так. Одиме внатре, предлагам. Ајде. Ајде, погледнете. И добро, како што е обичај, секој подарок треба да се види на вин. Да, овдек има повеќе. О, да, многу, одлично. Чаша за твојата новогодишна маса. Така, браво, баш фантастично. Сите ќе биде задоволни. Фантастично, сите ќе бидеме задоволни. Одлично, ова е да. Твојот влез во зграда, рече живееш, така? Да, да. Ова е за навратот горе. Не сме надвор, не сме внатре, па ќе го украдат, да, убаво. Еве, фантастично. Има уште нешто. Да, овие украсни, одлично. Лампиони по мој избор. Да, благодарам, фантастично, добро. Ова е точно. И уште нешто. И за поделката се жена ми ќе ја ставам како подарок за мене вечерта. Нешто од Елка. Одлично. Колку во вашиот дом се подготвувате за празниците, новогодишни и Божикни? Па, можам да кажам дека на вистина е тоа некаква обврска која што со задоволство жена ми ја практикува.
И почнуваме, значи, негде после празникот, онај Свети Никола. Тама не е на време. Точно, значи, почнуваме да ја китиме, да ја китиме елката и да го разубавуваме станот, мислам, свечено празнично, новогодишно, да го направиме она што секоја година сеќа. Да, во станот живееме јас, ќерка ми и жена ми. Значи тројка? Да, тројка, Јури. Апсолутно. Ќерката кое... се вика? Ќерката се вика Сања. Сања колку година? Сања, Сања има 28 години. Така, работи нешто? Работи во јавно предпријатие, управа за јави... за приходи, значи. Значи нема ништо. Не, во врска со не, со што? Со мојата професија? Да. Не, јас не сакам никако да биде да ме наследи мене заради тоа што нашиот леп е навистина многу тежок и многу макотрпен, додека се дојде до некаков успех, а ако артистот не е она што е препознатливо на улица и во јавниот живот, тогаш не е артист. Ова време, мислам дека е премногу тешко за артистите и не знам каде ќе оди оваа ситуација, меѓутоа, во ред, во секој случај е добро, јас сум задоволен што таа тргна по еден друг пат, и мене тоа ми причинува задоволство што немам некако, некакво оптеретување во однос на мојата професија. Кажавме, значи, по професија е? Е правник. Правник? А сопругата? А сопругата Жан? Да, Жан е сопругата. Жан е, е пензионер, која што работеше во Стопанска банка после долго време, значи, стекна пензија и се е таа пензионера. Јас имам уште некоја година така, додека да ги за... Да, е, да, така, да, да кажам, да докажам она што не сум го направил за овие 30 и кусур години во драмски театар. Така. Многу се годините, меѓутоа ти имаш интересен албум кој што да го понесе. Е, тоа е подарок за вас, подарок за вас, поточно за тебе, Кате. Да, сето тоа да го снимиме, да го можеш видиме, да видиш што всушност оваа личност, што всушност оваа личност во овој минат период има направено. Има направено што... 76-та година. Да, така, што има направено. Аааа. Е, е една фигура која што... Има навистина оставено личен, печен. Личен на мајка. Али, за... Мајка ми е иначе по потекло од Тетово, а татко ми е од Велес. Така. Е, овдека. Роден 51-во во Скопје. Еве, да. Во познајетото Пајко Мало. Пајко Мало, градско Мало, да, кое што... Да, основно, Кирил и Методи, и Методи, средно гимназија, Орце Николов. Така. Потоа, драмски да, да, театар работи. Да. Завршува факултет во класа на професор Илија Чувалековски. Така, така, ја наопаку, ама се си прочита и поважни театарски улоги, многу улоги и убаво е вака да се прочитаат и да се кажат на брзина. Значи си бил и Крал, и Црн Ангел, Павлов, Сречко. Се сум бил по нешто. Како да ја убиеш сопругата и зошто? Да, и тоа сум бил. Сум пробал, не сум бил, сум пробал. Така, така. Театар за деца и млади, филмови, така, Исправи се Делфина, Пресуда, Хай-фай, Тетовирање, Пусто Турско. Оловна бригада и така натаму. Така, убаво, многу ми е интересно. Браво за твојата сопруга. Да. Жане, заслужува вистина подарок. Труд. Како да сме знаели, затоа испраќам подарок. Најголем подарок на Жане, затоа сум и јас. Така, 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 сигурно, меѓутоа и ова сето е пре... Убаво. И благодарам, навистина, јас сум воодушевен како потрпение таа ова го правила. Еве, 75-та, 6-та, се пишува, значи. Која година што се случувало, каде се случувало? На сите фотографии си ти. Еве, и од вестници си писанија сочувано. Да, имам една... Да, ова е како урнек за сите што не го направиле ова. Имам една фотографија која што не е залепена таму. А таа ќе си ја покажеме, да. Е, ова е таа фотографија која што сега представува семејство Лукаревски. Ова е Сања. Така, и ова е овај. Ете, така, ова е сликано во вашиот дом, така? Да, да, да. Така, гледам сите весело расположени, значи среќно, убаво. Весело детство, само со песна и со игра. Така, уште нешто да дзирнеме од овдека. Опа, овдека те гледам со... Со мојата колешка. Да, да, Стојна Костова, која што ете... Морав да го направам тоа зарад некаква аутентичност. А многу ти беше тешко. На скетчот, да. Многу, многу настапи, на вистина. Да.
ima i patuvanja, odenja, sigurno. Evo, Australije, evo, ne ženski smijem, orkestar. Da, ovo evo. Ne smije me nikako. Da. Najubavata ženska od ženski orkestar. Se služuješ s mene? Apsolutno. Si tebe ja ubavi, među to ti veće najzgodnota. Ima mnogo udvarači i zato vam jedno vrijeme mi viseše brakot. Mm-hmm, mi viseše brakot zašto mnogo udvarači imam. Imaš fotografija samo sam. Evo, jedna ženska što se vikaže mendolina. Mendolina. Ženskiот оркестар беше на вистина. Нешто што не се заборава. И уште се зборува. Чекај, колега. Ми ше испуснај едно черпене, ма знаеш ли какво черпене, значи черпене, черпене, черпене. Прва си да ти черпа тоа. Ми нема значење, като ме черпа, да сме така хода. Хода, хода, да те черпа, дали? Не знаеш ти што значи да те черпи. Е, какво значи като те черпа? Така ќе те черпи, ќе те черпи и после ќе те разчерпи скроз. Зашто, ма? Како, зашто? Не знам, аз затова. Па не ли гледаш и мене с тебо така ми вика, лајде мендолинче, ќе те черпим, ќе те черпим, да? И скроз ме разчерпил богат. Не де има? Па гледај каква деформација у диференцијал ми направил богат. Гледаш? Виждам. Сега морам да идем у акупунктура да се исправувам вака. Не де има? Да. Е, па добре, и кога те черпил тој? Ме черпеше еднаш, али тоа не можем да му го забравим уопште. Зашто, ма? Еднаш ми вика, с тебо мендолинче, утре ќе те носим у шампионче да те черпим, ми вика. Е, ми като не стех били во Лисабон, нешто. Леле, викам, леле, замисли ќе ме черпи, стеу и ќе ме разчерпи, и одма се облечувам така сексуално, знаеш, скроз вака. Да, и излегуваме со стеу вака. С него. И доваѓаме тачно пред шампионче. Браво, и какво? Кога што да гледам еден калабалак унутра, леле, мајко, викам, што е ове? Не. Отворим вратата вака, кога што да гледам? Е, какво виждаш, де, какво? У една маса, кого да гледам, го гледам тој министар од Прчковски. Не де има? Леле, гледам, викам, 100% прави ратни план, како да го освоја Биспазар, богати. Не де има. С која вратовръзка беше, ма? С жълтата или с другата? Една у шара му беше скроз. Е, тия две ги има. Да. Да. А до него го гледам, па замисли се кого гледам до него. Кого гледаш, ма, до него? Той со сбрадата, той, како се вика, той... А, Тошо Петров. Тачно! Знам го Тошо. Пер... Работив човек. Леле, викам, 100% пишуе Адмадман за 12 Божји заповести, викам. Така, ме, зашто 12? Само таму нема турено Адмадман и таму ќе го тура, богат. Е, па, работлив човек, ме. А замисли се до него кого гледам. Кого гледаш, ме, кажи. Кажи кого гледаш. Тој Зибери. Го познаеш тој Зибери? Зибери? Да. Не го познавам. Кој е тој Зибери? Да не се мешаш ти. Значи, ти го познаеш, том знаеш дека ќе ти го збибери. Е, па кој е, кажи му и на него и на мене, ај, кажи му. Тој што ќе ти го збибери, тој! Во секој случај останат во споменот на публиката. Так, так, так. Како една, навистина, так, релаксирачка представа, која што ги забавуваше луѓето. Мислам дека беше и една инфекција за младата генерација која што еве следи, ели? Так, така. Со тој женски оркестар, така да. Повдека се други пак представи. Да. Да, фотографии, се потрудила. Твојата супруга се да има настапи на фестивали, сцени. Представи. Представи, да. Да. Гости, ево, моите колеги од Хихирику, што е многу важно. Да, да, никако не смееме да ги заборавиме. Да. Е. Ево, изгори една позната представа, која што ја презентиравме и во Домот на Арама, и во Универзална сала. Так. Благодарение на авторот Иван Карадак. И тука весници, списанија, да, настапи списани, многу. И конечно една, еден телевизиски филм, ајде, Пусто Турско, во кој што ја изиграв улогата на еден комита, преоблечен во каубојска униформа, што цел живот ми била мечта. Да, значи ете, што си сакал цел живот. Ето, има уште празни страни, значи ти имаш уште многу, многу... Па, веројатно, ако даде Господ, нели? Так, так. Да. Седнуваме да побомабетиме нешто поприватно секако, за тебе, секако, како што инветивме на нашите гледачи. Секако. Прочи, ај. Нешто плюс о Кате и нашиот и ваш почитувани гледачи гостен, Јокица Лукаревски. Како ти почнува денот? И во колку часот? Добро, обично не сум спанко.
не сум спанко, се будам рано, ако е воопшто рано, 7:30, например. Е рано? Не, е рано, нели? Добро. Тоа значи дека има и подозна некој што станува, добро. Така. Станувам и практикувам секој пат да извежбам едно 2-3 вежби физички, бидејќи имам многу мирен сон на оваа така? Возраст. Да, не се будам често, значи, тоа е многу важно. И почнувам, нали, неколку вежби ќе направам. Потоа нормално утринско кафе и се концентрирам на она што ми е дневна обврска. Како обврска? Утринското кафе го пиеш со супругата, рече пензионерка, значи си уживате, убава млада пензионерка. Да, да. Кој го подготвува кафето? Се разбира дека жена ми во дадени моменти јас. Во дадени моменти јас. По заслуга или како? Апсолутно по заслуга, да. Така, и правите план за денот кој тако обврските? Да, да. Се договораме што всушност денес треба се среди, да се напри кои се обврските мои, кои се обврските нејзини, и потоа секој се впушта во... Во акција. Меѓутоа, во денот. Е, така, кои се твоите обврски дома? Ба, обично имам некакви обврски околу набавка на мирници. Се задолшен за пазарење си ти? За пазарење, во секој случај. Машките и не знам зашто ја обожуваат таа работа. Затоа што се среќаваат со многу луѓе на пазар. Ке си направиш муабет, ке си слушаш и... И бегаме од обврските, кои што може да ни бидат зададени дома. Да. А ако ќе одам на пазар, ќе се така, пракозмукачи, глупости. Да, да, има и некој од твоите колеги што кажа дека си чиста дома. Свака им час, ја можам колку земаат од рука да ги викнам дома да ги зачистат. Еве, ти како се снаоѓаш со домашните обврски, кога некогаш и мора, нели? Да, да, имам одредени, кога ќе ми зададат некакви обврски дома, ги завршувам во секој случај, меѓутоа се случува по некој пат да направам и одредени грешки, кои што после предизвикуваат страшен конфликт меѓу мене и жена ми. Така да многу почесто го правам тоа со намера да не ми задаваат одредени задачи, да не ми задаваат одредени задачи, туку да ги ја врши жена ми самата тие сите тие работи доколку може, она што не може во секој случај не може, и тука мора да дојде до израз мојата машкост и познавање од сите други технички работи. И што познавам ваш да работиш? Познавам да работам електрика малку. Може да биде фарбање. Може да биде фарбање, некои технички варијанти со штрафцигери, со ова, до тука, од тука на таму не. Так. Од тука на таму не. Тросмукалка рече, не? Не, никако садови, никако садови, никако пеглање. Значи тие три работи? Меѓутоа, можам да влезам во кујна и да направам одредени работи кои што ќе бидат интересни. И за целата фамилија, и за гостите по некој пак. Секако. Значи... Ги памтат моите салати што ги правам, моите салати што ги правам. Значи, специјалности се салатите? Апсолутно. Кои салати, как? Ба, дали ќе биде тоа мешана салата од зелен со марула, дали ќе биде, или... да, свежи во секој случај, дали ќе биде тоа рендана, цвекло, морков, родква, дајкон, дали ќе биде тоа со она со цвекло, со целер мешани варијанти. Што друго сум правел од салатите? Добро, зелка, мелка, тие работи. Так, так, тие основните. Меѓутоа, еве, кога треба и нешто да се испржи, испече, дали тука се знае? Да, во секој случај, заради тоа што... Значи, главен си во кујната? Да, па се гледа ако треба. Мислам, се гледа од даденото приложеното. Така, значи, меѓутоа имаш и искуство за тебе, нели? Не од туршија, нели како ви кажа? Ова шија не од туршија. Така, ти кажа, значи, кои се тие другите работи, освен вежбањето наутро, што те релаксира тебе во текот на денот? Па добро, по некој пат легувам во ситуација да прочитам некоја книга, да видам некој добар филм на CD. Тоа професионално? Да, тоа е професионално. И во секој случај неизоставно е да прочитам дневен печат, кој што на некој начин ме држи во некаков континуитет на информирање на настаните што се случуваат низ земјава, што ми е потребно заради некаква желба да бидам директно вклучен во нешто што се случува во држава. Так, так.
E, sega, me interesira, da li si zavisnik od nešto? Naprimer, internet, mobilen telefon, ona se što go nosi moderno to dnešno to vreme. Ne, internet koristam samo ako na moraš. Večer, kako, ne, samo na večer, kako ćerka mi, će mi ispremi, će mi spremi na internet od ona na Google tamo što je, ona za sportski rezultati. Aha. Ja sam zaljubljen u sportska prognoza, inaku, tako, igram kladionica. Tako, sad kažeš igraš, aha. Da, obavezno. Eta, obavezno. Ete porok. Obavezno igram, znači. Boleka sam počnula da se ti otkriva. Pa ne, ako ne se otvori, tako. Sam mažat džabe me, nema koji da ga otvori. Tako, znači porok, i, sportska i... Da, sportska, isključivo sportska. I sportski nadprevari, da, sportski nadprevari. I to mi je na internet što možem da vidim sportski rezultati koji što mi interesiraju mene. Drugo, to ne sam vičen za ta rabota, verojatno deka godinite godinite me trgna od nešto što je nekomplicirano, tuku ne je interesno za mene kako vozač. Tak. Da li pušiš? Ne. Ja sam pušio... Alkohol gledam ne, reče ne, samo tako za ukras da stoji. Ne. Ili naujutro ne. Ili naujutro ne. Alkohol vo odredena količina, ama od zadovoljstva. Tako. Ne od potreba nekakva da se zeme i da se pije so zavisnost od alkohola. Ne, u nikoj slučaju. Međutim, sakam so ubava salata da se napijem, ubava rakija, subovo jadenje da se napijem, ubava vince, tako, ali ne sve vo količini koji što se apsolutno umereni i koji što se dozvoljeni da se zadrži svesta vo razgovorot i vo komunikacijata su oni koji što su namasa. Tako, kako bi se opišalo sebe si karakterno? Pa ja sume... Taka ubav glas, glasen. Da, dobro, jedan ubav Vuče. Glas, bo seko slučaj. Oca bajle. Ovo funkcija da zboruvaš, nemaš da. Gajle. Da, karakter koji što je apsolutno toleranten. Tako. Toleranten koji što je komunikativen i autoristički raspoložen kon lugeto, zato što mislim deka samo su jedna dobra volja i druženje može da bide interesan životot. Inako ne gledam zašto bi postojalo životot ako sme vo permanentno во некаква конфликтна ситуација, во нетрпение, во нешто што значи так. Политичко претереност. Ден од кога ти завршува? Јас обично легнувам негде еден и пол, али не поиќе од тоа. Во случај да сум негде, да сум негде со некого, знам да останам и до 4 до 5 сатот, меѓутоа зависи од друштво, кое што налага одредена атмосфера, за ми е пријатно и ним да им е пријатно и да останеме во До кога треба. Меѓутоа сум заљубеник и сум многу релаксиран кога имам мирен сон. Мирен сон од најмалку 5 сати спијање, то за мене значи некакво полнење на акумулаторите за следниот ден. Инаку сум нервозен ако не спијам добро. Така, возачка дозвола имаш? Имам возачка дозвола, имам здравствена книжка, имам так, и... Така што возиш? Што вози Јокица Лукарски? Немој да кажеш велосипед. Не. Така? Возам тико и така? возам колата на ќерка ми, Ford Focus. Така? Значи се гребаш понекогаш? Па морам да се гребам затоа што дојдов во ситуација кога ќерка ми со одредени примања што ги има таму на работа, може да си дозволи да купи... Од тебе. Да си дозволи да купи кола, а јас како искусен возач знам да ја возам колата, па и нив да им служам во дадени ситуации. Да, па така и треба. Божик, како? Сосема за крај, значи да заокружиме со престојниот празник. Божич ми е навистина празник кој што... го празнувам секој пат со ритуал домашен. Так. И на кој што сите сме дома заедно собрани, дури и мојата сестра и сите сме собрани заедно и го празнуваме Божик со сите можни варијанти кои што постојат во моментот на славење на еден таков празник величествен. Значи со богата трапеза за мене значи многу. Така, навистина значи за сите нас. Ти благодарам за времето што го одвои за нас, за, нели? Благодарам и на поканата, мене ми беше задоволство што... И мене, и како што почнавме, многу би зборувале, меѓутоа толку се минутите резервирани за нашата емисија. Благодарам многу, навистина што, ете, ќе бидам присутен во вашата емисија и што ќе имам можност да кажам нешто што може би не сум го кажал до сега. Так, значи се гледаме повторно, ветуваме. Абсолютно, нешто интересно во летна атмосфера, нели? Сега е зимска. Така е.
Така. Тогаш во купачи ќе бидеме сите негде на плажа, кај што ќе дое до израз моето атлетско тело. Да, само ако им ветиш на гледачите дека тогаш ти ќе бидеш облечен како згодната женска од женски оркестар. Во секој случај ќе се потрудам за тоа. Знам дека тоа дека ќе сакате. Две добри женски секогаш може да освојат еден екран. Да. Ветуваме во лето две згодни, еде женски ќе бидеме. Ќе се потрудиме да бидеме згодни. Значи нема јадење. Нема јадење. Пролетва и зимово е така. Диета максимална е на фигура која што ќе зрачи од себе еластичност, пластичност и енергија. Така, значи сосема за крај се поздравуваме повторно со една твоја убава љубовна изјава. Така почнавме, така да завршиме. Бе воодушевен, Кате. Никој пат нема да те заборавам. Ќе мечтам по тебе. Многу бава. Ти благодарам уште еднаш. Еве, почитувани гледачи, тоа беше нашата дружба со Ѓокица Лукаревски. Останете со програмата на Македонската телевизија, гледајте емисијата Нешто плюс со Кате секоја недела и секако се гледаме следната недела. Пријатно и поздрав каде и да сте.